Училиштето за театар од Прилеп, чин 4 сцена 5, во среда во 20 часот, тука во Домот за култура Марко Цепенков, ќе ја одржи премиерата на представата со една доста провокативно име, Глупа заебана птица. Зошто избрано токму ова име и што ќе се случи во представата, повеќе околу тоа ќе ни каже режисерот на оваа представа, Саша Нацевски. Саша, зошто баш вакво едно провокативно име? Па, значи, представата Глупа заебана птица е една модерна адаптација на Чеховиот Галеб. И таа, условно речено, современа транскрипција ни ја представува токму таа Глупа заебана птица, односно Галебот кој Чехов со кој ја нарекол неговата драма. Глупата заебана птица сме всушност сите ние. Како што се кажува во самиот текст, ние сите сме како галеби кои ги сметат за стаорци на небото, кои само да ја употребам повторно провокативноста, серат на луѓето и не име гајле за ништо и се грижат само за себе и за своите малечки. И токму заради тоа, значи ние решивме ова современа адаптација да ја поставиме на сцена со цел уште еднаш да ги отвориме оние условно речено екзистенцијални прашања кои што постојано како еден театар ние ги отвараме. Значи, со кои проблеми се сочува нашето општество што сакате да ги представите? Пред се со, како да кажам, во ова представа пред се занимаваме со самозалажувањето, односно со маските кои ние што секојдневно ги ставаме за да можеме да го преживееме денот, односно со чувствата кои што ние ги глумиме и што толку многу ги глумиме тие чувства што почнуваме да веруваме во нив. Значи, тука во нашата представа имаме еден доктор кој што вика, јас, мене ми е смачено да видам доктор, и вика, сите тие пациенти ми се гади од нив, но сепак јас морам да продолжам да живеам. Морам да ја ставам маската секојдневно на доктор и да ги лечам тие пациенти. Имаме еден љубовен четириаголник кој што и покрај тоа што љубовта не е возвратена, ни е упорно трчаме по таа личност, се додека таа личност не остави една трагичен белек во нашето срце, но сепак ние повторно се залажуваме дека таа личност ќе не сака нас. И токму со тоа се занимаваме ние во оваа представа, се занимаваме со всушност, ја бараме потрагата смислата на животот. Дали смислата на животот е да бидеш свој, или пак да ги ставаш тие маски во животот, односно да се адаптираш на околностите кои ти ги налага, или дали е тоа некоја средина меѓу двете. Тие го поставуваме тоа прашање. Дали некош може да функционираме без маски? Па, ако почнеме да функционираме без маски, мислам дека општеството би се распаднало за 24 часа. Тоа би настанал еден општ хаос во кој секој пред се би си го кажувал своето мислење и пред се би му го кажувал мислењето на луѓето без страф од некои реперкусии дека ќе ги повреди или дека ќе се случи таков наречен ефект на пеперутката, каде што ќе се пренесе тоа чувство. И мислам дека маските ни се необходни, но не ни се суштествени, не треба да ни се суштествени. Мислам, маската завиткана во, како да кажам, во лик на интелигенција, мислам дека е тоа што всушност ова современо општество за жал мора да го прави. Освен оваа представа, училиштето за театар чин 4 сцена 5, што го очекува во наредниот период? Значи, освен премиерата на Глупа заебана птица која што е на 23-ти, на 25-ти потоа имаме завршната представа на средна В група при училиштето, која што ја нарековме Како се гледа представа, која што е составена од неколку делови, монолози, интерпретативни танци и едночинка која што се вика Правилно однесување на публиката, во која што ние всушност ја пресликуваме публиката како се однесува на една представа со сите, како да кажам, незини каприци, карактеристики. Имате едно гостување надвор од Прилеп? Да, значи влезени сме во конкуренција на 55-тиот драмски аматерски фестивал во Кочани со представата 600.613 каде ми се другарите. Настапуваме на 30 мај во 20 часот и се надеваме дека достојно ќе се прикажеме пред кочанската публика. Ви благодарам на разговорот и еве една покана до сите љубители на театарот во среда во 20 часот да присуствуваат на оваа представа и да погледнат за што точно се работи.